издадени се решения, извршни решения од страна на надлежен извршител, приговорени со страна на должниците, односно собствениците, должници се во извршната постапка, приговорени се, одбиени се од страна на председателот на судот, приговорите на, за двете гали, и луѓето го користат правото на жалба. Јас очекувам дека апелација брзо ќе одлучи. Тоа се приговори кои што не се суштински. Вие чекате практично судска одлука за да може да се тргнат галиите? Не, ние чекаме одлука по жалба во извршувањето. Извршителот носи акт за извршување на кој што има овие постапки кои што ги напоменав, и тука денекаде при крај сме.